Вчера најавија, а денес веќе интензивно се работи на изградба на кружен тек на крстосницата Дуйлево Штип, позната како крстосница на смртта. Ќе се гради кружен тек со вкупната површина негде зафаќа околу 6000 метри квадратни, каде што треба да се реновират асфалт, каде што треба раскрсницата да се пренамени во кружен тек. Пред да се донесе одлуката за да се инвестира во кружен тек на Собреке, се разгледаа неколку опции заедно со Собрекјаната полиција во Штип и се одлучи, односно се мереше фреквенцијата на возила и заедно сите служби од општината, заедно со службени лица од Собрекјаната полиција утврдија дека најголемата безбедност во овој момент би било да се изгради кружен тек на Собреке. Градежните активности почнуваат во очи на пастрамалијадата, која баш на овој простор треба да се одржи за околу две недели. Па прашање е дали општината до тогаш ќе успе да го среди просторот. Рокот на изведба е најдосно до 10-ти овој месец, значи имаме рок на изградба 10 ден, да, 10 септември. Рокот на изградба ни е 10 дена, ќе се работи интензивно во две смени, во прва и во втора смена, и се надеваме дека со крајниот рок работите ќе бидат завршени. Оваа крстосница е една од најцрните сообраќени точки во градот и нејзина трансформација во кружен тек се бараше одамна. Веројатно подобро ќе биде, во секој случај. Сообраќајките ќе се намалат. 1000% ќе се намалат. Ќе се намалат 100%. Па со кружен ќе биде најдобро. Токму на оваа крстосница за нова година неколку минути по полниок, годинава ја запиша првата сообраќена жртва. Предходно ги имаше најмалку по една годишно. Токму на тоа крај треба да стави овој кружен тек.